В овој осми циклус и во претходните циклуси на сега особено дојде до израз крајната партизираност и политизираност на оваа комисија. Значи, за ист вид на прекршоци едни телевизии редовно се казнуваат, додека на други телевизии им се прогледувани с прстиве денеска и официјално. Моје мислење е дека македонските медија ми генерално известуваат балансирано, коректно, даваат простор на сите партии што сакаат да ги представат своите ставови до јавноста. Поради очигледно немањето, неводењето на кампања на партијата СДСМ, во голем број телевизии имаше дисбаланс во минутажите посветени за двете најголеми партии ВМРО и СДСМ. Значи, буквално имавме ситуација денеска да казнуваме телевизии кои што велеа дека сите настани кои што се од СДСМ биле покриени, едноставно кога ќе ги соберете минутите не го достигнуваат потребниот квантум на минути за да има баланс со настаните кои што ги организирала партијата ВМРО-ДПМН. Законот дозволува дека доколку една партија има далеку поголем интензитет на кампањата, како што беше случај во овие 10 дена, да не се поведува прекршочна постапка. Во овој случај телевизиите не се виновни за тоа, но сепак партијата СДСМ бараше нивно казнување. За прв пат предлози беа поднесени од моја страна и од страна на колешката Димишкова за телевизиите Тилма и 24 вести. За истиот член од законот, кој што според нашето толкување, значи аргументите колку што држат за телевизиите Ситал, Алфа и Нова, или колку што не држат, исто толку држат или не држат и за телевизиите Телма и 24 вести.